Почитувани претставници на медиумите, почитувани мои сограѓани, на огромна чест и задоволство за овие локални избори, кои што есенва треба да се одржат. Јас, Орце Ѓорѓиевски, сум кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, овде во Кисела Вода. Денеска со нас е и потпретседателот, претседателот на градскиот комитет и дел од мојот тим, со кој што веќе започнавме првични подготовки, односно теренски активности во кои што сакаме заедно со граѓаните да ја креираме програмата со која што ќе настапиме за овие локални избори, односно тоа ќе биде темелно изработена програма на која што дополнително работат и врвни експерти, секој во својата област, програма која што ќе ги содржи сите проблеми и потреби на граѓаните, а ние ќе ги предвидиме истите и заедно во наредните 4 години ќе ги реализираме. Продолжуваме денеска со целодневни активности, така ќе ни бидат агендите и во наредниот период. Повеќе од јасно е дека во Кисела Вода требаат промени и тие ќе се случат на 17 октомври, и тоа со огромна победа на ВМРО-ДПМНЕ во првиот круг. Дополнително што сакав да додадам е дека од сите средби, од сите теренски активности, на нашиот народ овде во Кисела Вода главно му треба отворена и транспарентна општина која што ние ја нудиме за во наредниот период од наше водење на општината. Дополнително инклузија, односно еднаква вклученост на сите општествени чинители во водењето на општината и процесите во општината и сериозна борба, што е еден од моите приоритети, против градежната мафија. Тука нема дискусија и тука нема преговарање и договарање со никого. Сериозно сме подготвени да се спротивставиме на градежната мафија, која со години владее во Кисела Вода и го силува секое зелено парче површина кое што се наоѓа на просторите на територија на општина Кисела Вода. Ви благодарам.